Наречниците и жената со 9 девојчиња. Чита Александар Станојков. Една жена си имала 9 девојчиња изродени и на 10-те пак останала тешка. Мажот ја бил овчар и се сготвил да оди со овците на кшла за да зимува. Слушај ваму, жено, ја рекол. Еве, јас ќе си одам на кшла со овците и кога ќе дојдам, а ако те најдам пак со девојче да си родила, тако ми Бога единега, оти ќе ти сечам главата, како на овца со куртекава што ја носам на појас. А пак ако родиш машко, голем бакшиш ќе ти дам. Прај што праиш, жено, шумашко да родиш, оти живот после немаш од мене. Си забрал овците мажот и си отишол на кшла. Сирота жена остана на големо гајле. Дење ноќе се тоа мислеше, арно, ама не е работа што да може таа да ја сврши, ами таа работа е Божија. Господ дават машко дете и Господ дава женско. Та од тоа жената паднала на рацете од Бога, тој да се смили и да ја избавит од смрт. Утро, вечер, црква одела и Бога се молела за тој да ја дајте едно машко дете. Докај што беше чула манастир да има, се таа ишла и со свеќи воштени од таа шала за тие да ја поможат машко дете да родите. И вистина, молбата од жената што се молила толкува време на Бога, ја се послуша. И на 9 месеци родила машко дете. Голема радост беше сторил мажот ја кога си нашол дете машко, а уште поголема радост сторила жената, оти си избави животта од мажа ја. На треќата вечерја се собрале родени пријатели кај леунката со вечера спроти јадетот што го имале. По вечерата, после, сите си легнале да спијат и најмалото девојче од жената си легнало до брате од милост дека во 9 сестри што беа, едно машко им се роди. Од радост што имало девојчето на брате, тики не можело и да заспијат. Бидејќи било девојчето разбудено, чуло како да зборуваат некои жени, а тие биле трите наречници, дојдени кај детето да му наречат късметот, како на секое дете што му наречуваат на треќата вечер, така и на тоа дете да му наречат. Изваиле наречниците тефтерите од торбите и отвориле да му пишуваат късметот. Едната рекла: на ова дете насила машко родено помеѓу 9 сестри, јас велам да му наречиме и да му пишиме во тефтерите да живее до 40 дни. Толку да се радува татко му и мајка му и на 40 дни да умрит. Другата рекла: а јас пак, сестро, велам да му наречиме и да му пишиме да живее до 7 години и тогај да му ослепит од сипаницата и слепо да го имаат и да се радуват. Треќата рекла: арно рековте, сестри мои, вие и му нарековте, а пак јас велам да живеете до 18 години и тогај да се оженит и првата вечер кога ќе го затворат со невестата, едно да клајт десната рака на рамото на невестата и змија да се стори плетенката од невестата и да го клукни за малиот прс и на часот да умрит. Многу арно, сестро, ја рекле двете наречници на треќата. Ај така да му пишиме во тефтерите. И така беа му пишале во тефтерите и си ошле по работата. Девојчето сето тоа беше го чуло и дури дошло детето на 18 години, никому не кажала. Сестрие сите се омажија, а таа за да си го куртули са братје не се омажила. Си направила една железна рака и кога дошло првата вечер да затворат брате, си ја клала и тогај му кажа на братеот и му било наречено да го клукни змија од плетенката од невестата. Дај ми ја, брате, зетовската руба твоја, за да се облечам јас и вечер да лежам при невестата за тебе да ти куртулисам животта. Ислекло братија лиштата и се облекла сестрата, та си легнала до невестата и едно си клала раката на рамото од невестата и веднаш беше се сторила змија плетенката од невестата, та беше ја клукнала за малиот прст преку железната рака. При се што е била раката во железнана раквица, пак беше ја влегло труачката во раката и едно тргнала на раквицата за да ја вади од раката, беше ја се потчинала раката. Ако останав снава без рака, рекла, ама си го добив брато. Ја отепала змијата и ја изгорела, та пепелта ја истурила во морето.
Ете така, милостивата сестра остана без рака за да си добие брата. Од тој ден си отишла сестрата на еден манастир и се сторила кауѓерица.